Дел од столчињата во салата на Советот на општина Чешиново Облешево останаа празни откако советниците од коалицијата што ја предводи ВМРО-ДПМНЕ ја напуштиле седницата што била закажана за предпладнето. Во салата каде што се одржуваат состаноците присутни беа само советниците од опозицијската СДСМ, кои поради недоволната бројност за да обезбедат кворум не можеле да продолжат со работа. За денес, 15.12.2017 година, беше закажана четвртата редовна седница на Советот на општина Чешиново Облешево. Иако мнозинството на Советот е од страна на ДПМНЕ и по нивна иницијатива беше свикана седницата на Советот, истите веднаш по усвојување на дневниот ред ја напуштија седницата. Со образложение дека напуштаат во знак на бојкот заради притворените нивни сопартици. Ваквото однесување од страна на членовите на Советот од ВМРО-ДПМНЕ е за секоја осуда, бидејќи со нивниот однос тие работат против натамошниот развој на општината Чешиново Облешево. По 10-минутно чекање, советниците од СДСМ ја напуштија салата на Советот во надеж дека наскоро ќе биде закажана нова седница, на која меѓу другото треба да се расправа и за предлог буџетот за 2018 година. Инаку, Советот на Чешиново Облешево го сочинуваат по пет советници од ВМРО-ДПМНЕ и од СДСМ, а еден советник е од Народното движење за Македонија, кој претходно објави дека се приклучува на коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ, со што оваа партија го има мнозинството.